Се зголемува бројот на болести кај раноградинарските култури. Експертите велат дека порано во овој период од годината поретки биле болестите. Сега ги има кај зелката под пластеник или на отворено. Да ве советувам да вршите редовна хемиска заштита на своите растенија, затоа што помина периодот од кога од пред 5 или 10 години зелката не се прска, немаше толку болести, веќе за жал има, значи редовна заштита во однос на употреба на фунгициди, а исто така е приметено некаде, не за среќа секаде, појава на инсекти, некаде и на полжав, кој што пак овие инсекти, особено полжавот, кој што се крие преку дента во земјата, највеќе излегува, може да направат уште поголеми проблеми, затоа што знаеме дека овој гол полжав и врши јадењето на листовите, може и врвот да ги изеде на растенијата и да пропадне целиот расад. Значи, подобро, бидејќи кај нас нема лечење, да се спречи да се јават болести, штетници, него да чекаме да се случи нешто, па потоа да интервенираме со одредени штети и загуби. Минатата година раноградинарите поминаа со задоволителни цени на продажба на своите производи. Очекувањата се дека и следната година нивната работа нема да биде под минимум, кој освен покривање на производствените трошоци, ќе им овозможи и заработувачка.